Ukras koji ne se zaborava. Za mene bato i dade, za dido i baba, za mama i tato, musi, simki, ovoće, svi je zdravo i slatko, bako je bako, bako je zakon. Hranite se zdravo, živejte dolgo. Suproizvodite na Bako. Во денешниот дневник на ТВМ ќе гледате. Охриѓани со 99 идеи за подобар Охрид, скоро половината од нив прифатени од локалната. Годинешниот лауреат Беј Дао пристигна во Струга. Разликите меѓу понудената и најниската барана цена на тендерите најчеста причина за нивното пропаѓање. Охрид привлечна дестинација за туристите од далечниот исток. Префинетите хорски звуци, вистинско уживање за охриѓани, се е подготвено за 8-миот Охридски хорски фестивал. За овие како и за останатите содржини во дневникот по временската прогноза. Данкат ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид денес преовладуваше претежно сончево време со локална облачност и максимална дневна температура од 29 степени Целзиусови. УВ индексот достигна вредност 7, а дуваше и слаб западен ветар. Во среда, под влијание на низок воздушен притисок во Велика Британија, Западна Франција, Бенелукс и Јужна Скандинавија, ќе преовладува нестабилно и постудено време со врнежи. Врнежите ќе бидат проследени со силен ветер. Во останатите предели на Европа, времето ќе биде претежно сончево со локална облачност и топло. Максималните дневни температури ќе се движат од 20 до 33 степени Целзиусови. На Балканот утре времето ќе биде претежно сончево со локална облачност и потопло со пораст на температурите. Локално се очекува појава на облачност. Максималните дневни температури ќе се движат од 25 до 35 степени. Во Македонија во среда ќе преовладува претежно сончево и топло време со локална облачност. Во попладневните часови ќе има појава на локална облачност и тоа во западните предели. Утринските температури од 11 до 21 степен, а максималните дневни ќе достигнат до 25, односно до 35 степени. УВ индексот ќе биде 7. Во Охрид утре не очекува претежно сончево и топло време со локална облачност. Утринската температура од 15 степени, а максималната дневна температура до 29 степен. УВ индексот ќе биде 7. Во наредните денови ќе продолжи сончевото и топло време во Охрид. Во четврток дневната температура до 29 степен, додека во петок, сабота и недела дневната температура ќе достигне и до 30 степени. Гледавте Метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Гледам телевизијата вама. Знаете како најмногу вестите на вечер во 10:30 почнува и тогаш можам да седнам и да гледам. Почесто ја гледам телевизијата вама. Во 17:00 прво вести на обовезно ги терам. Гледам телевизијата вама. Се работи за Охрид, се не е интересно. Та вама. Па искрено да ви кажам, телевизија општо не гледам многу, ама најмногу дневникот. Блу! Вести на кои верувате. Регионална телевизија ТВМ. Регионална телевизија ТВМ. Следете не преку вашите провайдери Infel и Ultrasat 2000 во Охрид и Cable Call и Cable Net во Струга, а не има и на Max TV.
За пръв път на Охридската ривиера. Ексклузивни цени с 25% попуст. Почнувайки от 1250 евра на рати. Промотивно до 31 август. Можност за купуване преко Стамбен кредит от Комерциална банка АДЕС Скопје. Сорокна отплата до 30 години. Каматна стапка от 2,9 годишна фиксна за първите 3 години и 6,85 на 100 годишна променлива за останатиот период на отплата, без надомест за одобрување на кредит и без трошоци за процена на вредност на хипотека. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. 99 идеи за подобар Охрид. Во рамки на Денот на идеи, кој го организираше локалната на почетокот на летото, охријани поднеле 99 предлози, од нив за реално остварливи од локалната биле прифатени 42. Дел од овие предлози веќе се во рамките на програмите на локалната, а за дел се бара начин за нивна реализација. Чешма за вода и клупи во градскиот пазар, уредување на постоечкиот или изградба на нов јавен тоалет во неговите рамки, изведба на јавни тоалети во Старград и на кејот Македонија, организирање на саем за занечиство, уредување нова градска плажа. Ова се само дел од оригиналните предлози кои охриѓани ги споделија со локалната самоуправа во рамки на Денот на идеи кој се одржа на 12. јуни. На иницијатива на градоначалникот била формирана специјална стручна комисија која имала за задача да ги разгледа и оцени доставените предлози. По одржани неколку состаноци на истата, од вкупно доставените 99 идеи и предлози од граѓани на општина Охрид, како реални, остварливи и конкретни, комисијата во предвид ги зеде 42 од тие предлози и идеи. Морам да напоменам тука дека голем дел од предлозите и идеите се повторува, па токму и затоа оваа бројка. Дел беа веќе и во конкретните активности на локалната. Согласно препораките на градоначалникот и надлежните при формирањето на оваа комисија, сите овие 42 идеи се опишани со рокови за исполнување и со конкретни надлежности. Комисијата сметаше дека овие 42 предлози и идеи, нивното исполнување и реализација може да ја подобра сликата за градот и за општината Охрид. Предлозите на охријани се однесувале на сите јавни предпријатија, како и најголемиот дел од секторите кои функционираат во рамките на локалната самоуправа, а во кои доминирале предлозите до јавното предпријатие Градски пазар, вкупно 10, како и идеите кои се однесувале на секторот за комунални дејности, сообраќај и улици и секторот за урбанизам. До секторот урбанизам и до сектора за комунални дејности веќе се пропратени овие предлози идеи и по дел од нив се постапува или се изнаоѓа модус за постапување по конкретните предлози идеи. Оно што јас како претседател на комисијата би можел да го извеам е формирање на посебен оддел во рамки на Градскиот пазар, значи надлежен би бил јавното предпријатие Градски пазар, во формирање на посебен оддел за така наречен цветен пазар. Исто така тука на 2-3 пати ја сретнавме идејата за изградба на затворен пазар на територијата на општина Охрид, се сретна идејата за изградба на нова автобуска станица, модерна автобуска станица. Посебната комисија во состав Љупчо Танески како председател и членовите Катерина Балуловска, Лука Маслова, Горан Мицкоски и Ванчо Јавановски, покрај тоа што ја оценувале остварливоста на идеите, одредиле и рокови за нивно можно реализирање. Така, од 42-те прифатени идеи, најбрзо според комисијата би се реализирале идеите за поставување на клупи за одмор, чешма и реновирање на јавниот тоалет во рамки на градскиот пазар, како и санирање на рефлекторите и кошот кај место
местноста Сараиште, и тоа за 10 до 15 дена. Идеите пак за изградба на голем православен храм на атрактивна локација во градот, со рок од 2 до 4 години, како и изградбата на споменик на Христос Зунов на малиот плоштад кај стара библиотека, со рок од 12 месеци, се идеи за кои би било потребно најмногу време за реализација. Сепак, оценката за сите 42 идеи, кои веќе чуени, кои повеќе оригинални, е дека истите би придонеле позитивно на подобрување на сликата за градот и општина Охрид. Уште на 12 јуни, за време на самиот ден на идеи, градоначалникот најави дека откако прифатените предлози ќе влезат во програмите на јавните предпријатија или секторите на локалната, нивните иницијатори ќе бидат и јавно обзнанети. Градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски денеска оствари работна средба со амбасадорот на Република Турција во Република Македонија Омур Шолендил и со почесниот турски конзул во нашава земја Абдураим Байрактар. На средбата беше подлечено дека пријателските земји кои континуирано работат на зацврстување на добрите односи во повеќе сфери од животот ги поврзуваат историските и културни вредности. Во таа насока беше истакната добрата соработка што Охрид ја има со збратимените турски градови Елова, Сафранболу и Гази Осман Паша, а се разгледа и можноста уметници од Турција да настапат на наредното издание на фестивалот Охридско лето. На работниот состанок се разговараше и за можностите за воспоставување директна авиолинија Охрид-Истанбул и обратно која би представувала нов поттик за развој на туризмот и бизнисоработката. Градоначалникот Бакрачевски ги информира гостите за успешното организирање и позитивните ефекти врз туризмот по одржаните туристички промоции на Охрид во Страсбург, Белград, Сараево и Прага, на кои присуствуваат туроператори, туристички агенции и медиуми, а се укажа и на можноста во иднина ваква промоција за Охрид да се одржи во Истанбул. Во пресрет на новата учебна година, градоначалникот Никола Бакрачевски денес одржа редовен работен состанок и со директорите на Охридските основни и средни училишта и на градинката Јасна Ристеска. Директорите го информираа градоначалникот Бакрачевски за сите преземени активности во рамки на институциите кои ги раководат, при што од негова страна беше посочена максимална посветеност за создавање предуслови за унапредување на образовниот процес во градов. При тоа беше подвлечено дека општината максимално ќе се заложи и ќе помогне во исполнување на сите останати предуслови за беспрекорен почеток на учебната година и реализација на наставата во добри услови. Заедничка беше констатацијата дека образовните институции се подготвени за успешен почеток на учебната година, а детската градинка е подготвена за згрижување на најмладите во низините објекти. Разликите во понудената и најниската барана цена на тендерите се најчесто причината за нивно поништување. Буџетот на локалната самоуправа за одредени проекти не се совпаѓа со најниската цена на економските оператори кои се јавуваат на тендерите. Тоа значи повторување на постапките за јавните набавки и одолговлекување на проектите кои се од суштинска важност за граѓаните. Од Оделението за јавни набавки при локалната самоуправа побаравме одговор зошто пропаѓаат тендерите за значајни проекти кои ги распишуваат, а се од голема важност за граѓаните. Пет пати се распишуваше тендер за изградба на градски автобуски постојки. Неколку пати минатата година се распишуваше тендер за асфалтирање на ударните дупки низ улиците. Два пати се повторуваше тендерот за изработка на сопраќајната студија. Тендерите не пропаѓаат, туку се поништуваат, укажуваат на разликата од Оделението за комунален развој. Напоменуваат дека тендерските постапки се поништуваат од оправдани причини. Првенствено го наведуваат расчекорот на сумите со кои локалната располага за реализација на проектите и понудените најниски цени на изведувачите кои сакаат да профитираат од работата, информира Љупчо Танески, портпаролот на Фондот за комунален развој. Тука треба да се земе предвид и економската слобода која што имаат операторите при пријавувањето на тендерите кои што ги објавата на тендерите кои што ги објавува Општина Охрид, како што кажавте и вие, и економските оператори доаѓаат да заработат на тендерите, меѓутоа се јавува ете тој дискурс во однос на можностите на Општина Охрид и нивните најниски понуди, па токму поради
тоа е и главната причина зашто определен тендер се поништува и се оди на ново јавно надавање, односно за се оди на објава на нов тендер. Повторувањето на постапките за јавни набавки, пак од друга страна, ја одолговлекува реализацијата на проектите кои се од суштинска важност за граѓаните. Најмногу се губи во овие постапки согласно законските регулативи, најдрагоцено е времето. Значи, времето за распишување на нов тендер е прилично долго за една иста услуга. Танески наведува примери од поништени тендери кои биле распишани од локалната самоуправа, каде што сумата за проектот која ја нудела општината не се совпаѓала со понудената на пријавените изведувачи. Таков бил примерот со изградбата на градски линиски постојки. За собраќајната студија кажува дека бил издвоен износ од 30.000 евра, а оние кои се пријавиле за изработка на студијата пак барале износ од 50.000 евра. Имавме тендери каде што не се појуваше нити еден изведувач, напоменува Танески. Како дополнителна причина за ваквата состојба, портпаролот ја наведува тешката финансиска положба на општината. Приоритет на локалната самоуправа беше работите да се променат и навреме да се исплакеат завршените проекти, додава Танески. Можноста на стариот веслачки клуб Југ да згасне револтира голем број граѓани кои гледаат со респект на овој спортски клуб. ТВМ ја контактираше МПЦ што планира со просторот каде што се сместени веслачите од веслачкиот клуб Југ. За плановите што ќе се случува тука не откриваат. Утре веслачите може да бидат иселени од хангарот каде што 8 децении се сместени и да ги загубат кајчињата и веслата. Како што ТВМ информираше, веслачкиот клуб Југ може да ги загуби просториите и спортската опрема по загубен судски спор со Македонската православна црква. Клубот нема пари да ги исплати судските адвокатските трошоци во висина од 450.000 денари, па утре има решение извршителите да дојдат и да го преземат клубот, напоменува председателот и тренерот на веслачкиот клуб Југ Климе Матиловски. Од Македонската православна црква побаравме одговор што ќе се случи со просториите каде што повеќе од 8 децени работеше и постигнуваше спортски успеси еден од најстарите градски спортски клубови. Кичевско-Дебарската епархија за ТВМ кратко говорија дека немаат благослов за да информираат во што ќе се пренамени објектот како што се да се местени слачкиот клуб. Утре ќе се решава судбината на веслачите од Југ, кога извршителите може по 8 децени да ги иселат од хангарот и да им ги запленат кајчињата и веслата, за да се наплатат судските адвокатските услуги од спорот кој Југ и МПЦ го водеа 5 години. Очите за спас на веслачкиот клуб Југ се вперени кон локалната самоуправа и државата. ТВМ ја контактираше и локалната самоуправа, откаде што кажа дека е планирана средба со председателот на клубот Југ по завршување на утрешната седница на Советот. Можноста на стариот веслачки клуб да згасне револтира голем број граѓани кои гледаат со респект на овој спортски клуб, низ кој минале генерација охриѓани веслачи. Локалната самоуправа ги објави списоците со имињата на граѓаните, чии комунални трошоци ќе бидат субвенционирани. Врз основа на записникот од одржаниот состанок на Комисијата за спроведување на постапката за субвенционирање на трошоците за комунални услуги од 24. јули 2015 година, како и врз основа на предлог листата со апликанти кои ги исполнуваат условите, од локалната информираат дека се усвојува барањето за субвенционирање на трошоци за потрошена вода за пиење, за гробарина, одведување на отпад и одведување на отпадни и атмосферски води. Списоците се објавени на интернет страницата на Општина Охрид. Јапонци се шетаат низ Охридските сокаци. Ова лето Охрид е привлечна дестинација за гостите од далечниот исток. Културните вредности кои ги поседува градов и ретките природни убавини кои се уште се недопрени од човечката рака се она што ги мами да дојдат во Охрид. Охрид привлечна дестинација за гостите од истокот. Туристи од Јапонија, Кина, Тајван, Тајланд ова лето се шетаат низ Охридските сокаци. Туристичките водичи задоволни од посетеноста на градов и од разноликоста на гости кои доаѓаат. Вела дека од април има туристи од овие далечни земји кои го откриле Охрид како привлечна дестинација. Секако од онаа вредност културна која има пред се Охрид. Со самото тоа дека Охрид е под заштита на УНЕСКО, веќе знаеме Охрид, околината на Охрид и самото Охридско езеро, уште од 1979 година, гостите сакаат да видат редкост, гостите сакаат да видат нешто што не е допрено се уште од човековата рака. Илиева раскажува дека гостите од истокот се воодушевуваат од убавата
добрата македонска храна од старата чаршија, автентичниот начин на изработка на охридските сувенири, а многу пати и сами влегуваат во работилниците и работат со занаетчиите. Таа вели дека овие гости повеќе ги воодушевува она што е старо и уникатно, отколку современите и модерни градби. Тим се допаѓа, да речеме, Свети Наум, само што се вративме од таму, затоа што во моментов таа група што ја водам, значи реков дека е од Јапонија, и гостите имаат некоја си доза на спиритуалност во себе си. И исто така доста посетена е и Плаушник, значи како првиот универзитет што го имаме на Балканот и воопшто во Европа, збориме за Словенски универзитет. Света Софија како културен споменик е доста посетувана, црквата горе Света Богородица при Влептос. Има најави за доаѓање на гости од источните земји во текот на септември, а туристичките водичи се надеваат дека времето ќе не послужи, па сезоната ќе потре барем до средината на октомври. Тие генерално се задоволни од организираноста на градот за оваа туристичка сезона со некои помали забелешки. Вела дека треба да се поработи на хигиената, да се постават на повеќе места јавни тоалети и чешми како гостите кои шетаат по градот би можеле да се разладуваат. Додаваат дека добро функционираат како еснаф на туристички водичи и дека така е многу полесно да ги решават проблемите со кои се соочуваат. Оптимистички велат дека малку по малку се воспоставува ред во оваа фела. Добитникот на Златниот венец на 54-тите Струшки вечери на поезијата, кинескиот поет Бей Дао, предпладнево пристигна во Струга. Годинешните Струшки вечери на поезијата ќе бидат во чест на 50-те години од востанувањето на највисокото признание Златен венец, кое секоја година го добиваат поети со високи поетски достигнувања. Кинескиот поет Бей Дао, кој во 2003 година беше учесник на фестивалот, изрази задоволство што годинава учествува како лауреат на највисокото фестивалско признание, нешто ќе има повторно можност да се сретне со големи поетски имиња од целиот свет. Дефинитивно, наградата е многу важна за мене, но многу поважен е поетскиот фестивал кој продолжува да влијае и да ги оформува луѓето. Ова е еден од најстарите поетски фестивали во светот, изјави Бей Дао по пристигнувањето во Струга, изненаден дека, како што рече, толку мала држава може да има толку големо и длабоко влијание во светската поезија. Официјалната фестивалска програма почнува утре со традиционалното засадување дрвце и поетско читање во паркот на поезијата во чест на лауреатот. Пред платото на домот на поезијата вечерта покрај традиционалното читање на Константиновата тага за југ, годинава поетско послание ќе има познатиот сириско-либански поет со светска слава Адонис, кој ќе се обрати во име на сите поети учесници и лауреати на Златниот венец, кој годинава одбележува 50 години. Покрај вообичаените поетски читања во Струга и Охрид годинава првпат, учесниците ќе имаат можност својата поезија да ја представат истовремено на настани во Ресен, Битола и Скопје. Се прават последните подготовки за осмото поред издание на Охридскиот хорски фестивал. Викендов охридјани и туристите ќе имаат можност да уживаат во прекрасната хорска музика и изведбите на 20-тина хорови од најразлични земји. Фестивалот традиционално ќе биде отворен со представување и дефиле на учесниците низ Охридските улици. Изведби на духовна музика, музика од старите мајстори од Ренесансата, поп и фолк аранжмани. Ова се само дел од пријатните звуци кои охриѓани и туристите ќе имаат можност да ги чујат наредниве денови на осмото поред издание на Охридскиот хорски фестивал. Подготовките се при крај, а веќе во четврток ќе следи и традиционалното дефиле на учесниците низ Охридските улици. Концертната програма ќе се случува за време на викендот. Главната програма на фестивалот е во петок, во сабота и во недела. И во најголем дел се одвива во Дијаманската сала на хотел Винакс Горица. Имаме еден концерт на духовна музика во католичката црква. Така. Сите концерти се бесплатни и ги покануваме сите што се заинтересирани, љубители на музиката, на хорското пеење, да видат, да научат нешто ново и така, да дојдат на концертите. Петчленото интернационално жири на хорскиот фестивал ќе има исклучително тешка работа. Нивниот истенчен слух ќе биде пред тешката задача да одлучува не само помеѓу убавината на хорските изведби, туку и по програмата која диригентите ја одбрале.
Најатрактивниот дел на фестивалот се надпреварите, каде што хоровите треба да се представат со разновидна програма, значи не сме да еднолична и тие обично пеат една духовна, една некој поп-аранжман, малку од класиката пеат, обично старите мајстори од Ренесанса се многу добри и барани во надпреварите, жирито многу ги цени, современа музика од 20-тиот век, романтизмот и така. И во надпреварите се хорови кои што навистина се подготвени и добри. Е, сега имаме и ревијални концерти, кои што не се на преборувачки концерт, кои што се така малце по-релаксирани и забавни концерти, меѓу кои што е и тој фолк и поп концерт. На годинешното издание на Охридскиот хорски фестивал ќе се представат 22 хора од 11 различни земји. Половината од нив се учесници кои веќе години наназад доаѓаат во Охрид, а останатите се нови учесници. Годинава, организаторите на фестивалот подготвиле и музичко изненадување, односно гостување на бугарската атракција Voiceland, но и подароци за сите посетители на хорскиот фестивал кои ќе го најават своето присуство. Во манастирскиот комплекс во селото Скребатно, во недела на 30 август, ќе се одржи традиционалната манифестација Охридска софра, која представува промотивен настан на традиционални рецепти за подготовка на познатото охридско гјомлезе и други видови специјалитети. Манифестацијата ќе има надпреварувачки карактер и за таа цел обезбеден е награден фонд од 20.000 денари за трите најдобро подготвени гјомлезиња. При што наградата за прво награденото гјомлезе изнесува 10.000 денари, за второ награденото 7.000, а за трето награденото 3.000 денари. Заинтересираните се уште можат да се пријават во просториите на секторот за туризам и локален економски развој или на телефонот 230-175. На 4 гранични премини оклопни возила за да ја помогнат. Пањето на границата која ја обезбедува пограничната полиција, објасниле од Бугарското министерство за одбрана. Вкупно 25 војници и неколку оклопни возила биле упатени на бугарско-македонските премини, но ако биде потребно, нивниот број можел да се зголеми. Сега да погледнеме дел од вестите што ги пренесоа светските новински агенции. Светот денеска. Северна и Јужна Кореја постигнаа договори за утринава по локално време во маратонски преговори кои траеа два дена за завршување на кризата која го доведе полуостровот на раб на војна, јави јужнокорејската агенција Јонхап. Двете страни се договориле за смирување на напнатоста по низата погранични инциденти во изминатите денови. Согласно договорот, Северна Кореја ќе изрази жалење поради инцидентот со нагазната мина, а за возврат Јужна Кореја ќе прекине со емитувањето на пропагандата преку звучниците долж границата. Напнатоста меѓу двете држави кулминираше во четвртокот кога Северна Кореја испали неколку гранати на територијата на Јужна Кореја, протестирајќи против емитувањето на пропагандата. Јужна Кореја одговори со испалување на 29 топовски гранати, притоа немаше жртви ниту материјална штета. Председателот на Турција Реджеп Тајип Ердоган распиша нови избори ден по истекот на рокот за формирање нова влада. Во сообщението на председателскиот кабинет не е наведено кога изборите би биле одржани, но Ердоган предходно најави дека тоа најверојатно би било на 1 ноември годинава. Се очекува Ердоган повторно да го наименува Ахмед Давутоглу да формира преодна влада. Ердогановата владеачка партија на правдата и развојот на изборите во јуни го загуби мнозинството во парламентот првпат од 2002 година. Двомесечните преговори за формирање коалиција Коалицијска влада не донесоа резултат. Властите во Шпанија и Мароко денес уапсија 14 лица под сомнеж дека регрутирале борци кои би се придружиле на групата Исламска држава во Сирија и Ирак, соопшти Шпанското министерство за внатрешни работи. Осумничените се уапсени во предградија на Мадрид и други градови во Мароко, наведува министерството. Поврзани се со мрежата која испраќа борци во редовите на терористичката организација Исламска држава во сириско-ирачкиот регион кој е под контрола на оваа джихадистичка група. Операцијата е спроведена неколку дена откако 26-годишен мароканец е обвинет за напад на патници во Воз во Франција. Руската верзија на најголемата онлайн енциклопедија е блокирана заради страница во која имало референца за еден вид канабис. Цензорот, наречен Роскомандзор, ја открил страницата во која се зборува за чарас, вид на хашиш кој се прави од смолата на канабисот, и на сајтот му било наредено да ја отстрани страницата. Бидејќи руската верзија на сајтот го содржи безбедносниот HTTPS префикс, поединечни страници не можат да се блокираат, што значи дека се блокира целиот сајт. Според Роскомандзор, страницата за канабис ги прекршила строгите закони на Руска
Русија со кој се регулира несоодветната содржина. Викимедија, компанијата родител на Википедија, во сообщение изјавила дека цензурирањето на Википедија се кози со визијата на Викимедија, свет во кој секој може слободно да има пристап до целото знаење. Пред некое време Русија го блокираше и сајтот Reddit, бидејќи содржал совети за тоа како се одгледуваат магични печурки. Силниот тајфун Гони ја погоди Јапонија и донесе обилни врнежи од дошт кои достигна и до рекордни 135 милиметри на метар квадратен и ветар со јачина од 165 километри на час. Тајфунот предизвикал лизгање на земјиштето на југозапад на островот Кјуши, каде се повредени повеќе од 20 лица, јавува Јапонската агенција Кјото. Прекин во снабдувањето со електрична енергија имало повеќе од 470 000 домакинства на островот, а локалните власти издадоа наредба за евакуација на 280 000 жители. Многу летови заио да аеродромот во Кјуши се откажани, а целосно е во прекин железничкиот автобускиот сообраќај на островот. Тајфунот пристигна од север на Филипините, каде минатиот викенд животот го загубија најмалку 26 лица. Тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието и пријатно.